Новите врнежи од дошт повторно го вратија оптимизмот кај земјоделците. Годинава само во Штипско посејани се рекордни 1600 хектари под јачмен и 2900 хектари со лебно жито. Експертите велат дека покрај поволните климатски услови, голем поттик за производителите даваат и субвенциите, кои од година во година се зголемуваат. Само во Штипско се доделени оваа година 8 милиони евра субвенции. Во Штип има некаде околу 4000 земјоделци кои користат субвенции. Со ова субвенционирање кој што го овозможува владата на Република Македонија, се зајакнува македонското земјоделство и секако земјоделците овие средства треба да ги вложат за зголемување на своите производни капацитети. Извозот на земјоделските производи е зголемен за 64%, а се поголемата побарувачка на странските пазари ги натера земјоделците да започнат со производство и на неконвенционални производи. Во Лакавичко се засејани првите површини со аронија, а неодамна се обра и првата реколта македонски памук.